Minuta Škendija doađa во водство. Ова е само втор погодок за актуелниот шампион на Македонија во новото првенство. По заслуга на извонредниот левбек Мици, таа топка може би не беше најдобра за Агим Ибрејми, меѓутоа имаше кој да поправи и Матиран Шишковски. Доаѓа до водство екипата на Шкендија. Одличен центар шут. Идеално беше ова за Ибрејми, неа зафати топката, меѓутоа успеа да се протне Стенио Жуниор меѓу Ерера и Илич и бразилецот е стрелец на водечкиот погодок за тимот на Шкендија.